Бинационално, консензуална демократија која што ќе се закочи, устав кој што нема да функционира, нелојалност која што ќе биде верифицирана затоа што ќе биде изразена со број на пратеници. Нелојалноста ќе биде покажана со тоа што едноставно нема да гласаат за закон за локална самоуправа, нема да им се свиѓа еден член. Ние ќе ја верифицираме. Или да речам вие. Сите што ќе гласаат против, да го сооштат својот концепт за народот да знае. Ја ќе гласам против. И мојот концепт е многу прост, нема никаква филозофија во него. Да нема предавници, да нема отстапки, да нема соопштувања на податоци кој е резервист и кој има оружје во Тетово и во Гостивар, и да се задржи едно единствено право од Бога дадено, да се брани она што е огниште наше. Тоа е концепт за мир. И пак ќе ви кажам, подобро ужасен крај, отколку ужас без крај, затоа што овој документ не е документ кој што носи мир. Како ќе гласам, ви кажав. Во рамките на границите што ги знаеме пред 90. Ама внатре е турли таа, исто така Југославија. А така ќе биде и Македонија. И навистина ќе се сложам дека ништо од документот не вреди за да настрада македонскиот народ. Ја не сум тој што сака да бојкотира нешто или да обвини некој друг или да го отфрли документот, за после тоа да има нови мртви или да има загинати бесцелно. Меѓутоа, не може да се префрли вината на другите. Да се каже, ние сме носители на тој документ. И згора на тоа, да не ни дозволувате дури ни да се изјасниме за тоа. Ова за Кузма Јосифовски Питу, кога го слушав, бидејќи ми се чини дека го негиравте во вашата дискусија, мислам дека не го негиравте од историски аспект, него од аспект на тежината на историската одлука, дека ми се слушна дека би постапиле спротивно. Значи ли тоа дека ние сега треба да го прифатиме овој документ, бидејќи тоа го слушам од ваши членови, и ќе тактизираме неколку години, 3-4 години, 5 години, додека Македонија да се појачала воено-армиски и после тоа ќе сме го врателе интегритетот. Јас ги прашувам сите што го потпишаа документот. Медицинска помош може би треба за вас. Немојте, ве молам, немојте да разговарате, господине. Господине Андов, па ми дофрлувате од место. Затоа и не мора да не молам. Па сега. Само на собрание. Не молам, продолжи. Оти на нас, односно на вас, ви се полни устата со зборови за мир, но никој од вас не излезе и не кажа дека ќе се вратиме на тие територии кај што се исчистени македонците. Имате ли вие гаранции дека